И покрај топлото време и сезоната на земјоделски работи во полињата, најпасионираните ловци на 2 август ги излезат на ловиштата да си ја побараат почетната среќа во ловот. Ке ловат препелици, грибнажи и грлици, кои спаѓаат во категоријата на прелетен дивеч. Ловното здружение Осогово за лов го определи ловиштето под левата страна од брегалница, на потекот од Зрновци до Тиранци. Покрај тоа се разгледува можноста за лов и во атарот на Бања и Тркање. На 2 дена пред стартот на ловната сезона, дел од здруженијата се уште се во неизвестност околу условите под кои ќе ги добијат концесиите. Енормно зголемените цени ќе доведат до зголемување на членарината на ловците, што може да откаже многумина од овој спор.